Реконструкција на дел од геријатрија и унапредување на услугата во Домот за стари лица се меѓу приоритетите на Зафир Саитов во 2026 година, соопшти директорот Дејан Стојановски. Капацитетите на институцијата максимално се исполнети. Уште една година зад нас, 2025 година, би рекол дека беше година во која практично капацитетите на Домот за стари лица беа исполнети до максимум. Тоа веќе станува пракса последниве години заради начинот, темпото на живеење. Ние како институција, значи, и таа година, значи 2025 како таква, ја поминавме максимално во функција на јавниот интерес и она што е најважно во целата работа е, значи, освен тоа што бевме на висината на задачата, ние останавме институција која што е целосно стабилна, значи со никакви долгови и едноставно сите оние тековни активности беа завршени онака како што беа планирани. Што се однесува до 2026 година, значи имаме цела година пред нас, практично повторно во фокус на институцијата ќе бидат квалитетот на услугите и едноставно унапредување на актуелните капацитети со кои што располага самата институција. Како што знаете, домот има капацитет од 175 лица, таа бројка е секогаш до максимум исполнета и да, се сложуваме дека едноставно капацитетите, дали на овој дом или едноставно во други општини, треба да се градат нови капацитети, за да едноставно ние како сектор, како дел од оваа област, бидеме целосно во функција на граѓаните на нашата држава. Што се однесува до плановите за 2026 година, како што реков, повторно во фокус тука ќе биде унапредување на услугата во домот и она што практично што го очекувавме како некои добри вести за крај на 2025 година, би сакал да го споделам со вас. Значи, еве сега во 2026 година практично ние и Порака наша од Куманово, невладината организација, сме на прагот на потпишување на европски проект за прекогранична соработка, каде што тоа е еден, така да кажам, прилично голем проект, каде што дел од геријатрија во домот, кој што е во една незавидна состојба повеќе години, конечно ќе бидеме во ситуација да го опремиме, целосно да го реконструираме, а во рамки на самиот проект се предвидени икс други активности заедно со нашите партнери од Србија, од Врање, каде што едноставно ќе допринесеме во социјалната област, нели, таму каде што припаѓаме.